Кога го вратам во бранкот назад, сфаќам дека секогаш сум тежел кон некоја уметност, некаков вид на изразување, потреба да се изразам. Во одделение бев можеби најдобар цртач, па сите девојчиња сакаа ја да им нацртам дрво или куче. Значи, литература, цртање, сликање и се додека не дојде музиката. Е тоа волшебство кога ме фати, мислам дека ги обедини сите оние нешта што сум ги посакувал и ми беше како најкомплетно нешто каде што ќе се изразам. Се што имам и се што ми треба, не барам од никој друг. Основното училиште го заврши во Иван Горан Ковачич. Прекрасни спомени имам од тоа училиште, од дружбата, од наставниците. Потоа дојде средното училиште. Моите родители сметаа дека не е соодветно да се запишам на музичка академија, веројатно имаа поголеми амбиции. Подоцна ми се извинија дека сгрешија и тргна мојата голгота, малку Никола Карев, малку Ѓорги Димитров, малку текстилно училиште во Кочо Рацимо Ѓорче Петров, каде што ете имав прилика и со дизајнерство да се занимавам, па најдов нешто и тамо уметничко да речам. После средно училиште, тако беше редот. Сите отидовме на ослужување на војниот рок. Една година, некој отидовме, некој не. Јас отидов и ми беше една голема животна лекција. Баш беше убаво сега од оваа гледна точка. Таму имав среќа да се вклопам во војничкиот оркестар и поголем дел од војниот рок јас у ствари свирев. Имав среќа да сретнам од цела Југославија многу добри музичари. Имаше повозрасен еден музичар од Нови Сад, кој ме научи да читам ноти, почнав да свирам малку саксофон, малку труба, да ги запознавам другите инструменти, да навлегувам во основите на джезот. Значи, и тамо го користе времето да напредувам во музиката. Меѓутоа, кога се вратив од војска, некако ме исплаши тој приемен испит на музичка академија, бидејќи требаше да бидеш многу добар во читање ноти и тоа, а мене некако музиката се уште ми беше поврзана со некој интимен мој свет и со некој револт, бидејќи јас се занимавав со рок н рол музика, нели? И некако не ми одеа тие две работи. Актерството ми беше, значи повторно се враќаме на тоа дека немав зацртано кој медиум ќе го изберам за изразување. Ми се виде како убава прилика и можам да кажам дека приемен испит полагав со денес познатите и прекрасните Никола Ристановски, Тони Михајловски, тоа е мојата генерација, значи на одлични актери. И ете, не успеав. Може би требаше да бидам и поупорен, меѓутоа повторно ќе кажам, музиката ми беше за цело време негде во позадината и ме држеше, ме исполнуваше така што мислам дека сум им благодарен што не ме примија. Тетот беше поинаков. Она што ние сакавме и што беше главно, беше да се пронајде некој автентичен, оригинален начин за искажување. Јас брзо ја совладав гитарата и едноставно можев да станам репродуктивен уметник, можев да свирам дела од други автори, меѓутоа мене тоа не ми беше целта. Јас сакав да го научам инструментот за да можам јас да се изразам. И нормално бев окружен со такви луѓе во мојата генерација. За го спомнам Мајо, Маријан Боеджиев, Драган Гиновски, Гино, легендарниот гитарист на групата Архангел, подоцна Петар Јанков, басистот од Архангел, Мите Димовски, бевме големо друштво. И сите музичари во тоа време упорно трагаа по нешто што ќе биде автентично и оригинално. Едноставно мислам дека такво беше времето. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. Let's give it up. Get up, stand up. Come on from the start. Тоа беше исто многу интересно. Јас за прв пат мене Петар Енджов како постар и повозрасен ме викна една вечер да свириме во Париз.
тоа беше легендарното кафе во Трговскиот центар. И на крај на таа свирка свиревме две гитари, свиревме виртуозни дела, джез, блуз. На крај на свирката ми даде пари. И викам, што се случило со париве? Па као, не плакеат за што свириме. Ово викам, зари ова има? Ја бев умрен да свирам. И почнавме така. За да во една прилика ни се појави една интересна физиономија, тоа е подосна ке се испостави Гиш, изгледаше ко Шал Бодлер. Беше многу интересен, се воодушеви од нашата свирка, рече, па јас пеам, потоа ние отидовме на кратко да го видиме. Во разговор со Гиш, бидејќи сме генерација, сфативме дека слушаме иста музика, дека читаме исти книги, тоа што ви го зборувам. И така настана Банкрот Блуз Бенд. Сета, човек сака негде далеку да шета, убавино тебе заморуваш веќе, убавино тебе заморуваш веќе. Банкрот Блуз Бенд како Банкрот Блуз Бенд, значи беше и потоа некако се стиша. Јас продолжив професионално да истражувам жанрови, Бодан Арсовски, ке го спомнам и неговата SG оркестра, значи тоа е Леби Сол без Златко Стефановски, фактики, доаѓам јас на негово место, Сабит Тахири, кој веќе за жал не е меѓу нас на Деф и се направи еден многу интересен World Music состав, со една многу оригинална музика базирана на македонските ритми. И мислам дека во тој период имав најголема музичка школа заедно со Кокан Димушевски, со Бодан Арсовски, со Сабит Тахири, Гоце Мицанов, прекрасни музичари од кои многу научив. И како што тргаат работите, една по една стигна и повик од менаџерите тогашни на Тоше Проевски, момче кој јас не го знаев во тоа време, но жена ми и пријателките веќе го знае и го обожува, и го направи составот за Тоше Проевски. Придружен состав што требаше да го прати младиот пејач. И едноставно да не должам првиот контакт кога дојде на проба со таа негова насмевка, со таа негова сериозност и посветеност према пењето, знаев дека нешто ново се раѓа, нешто што досега не сме го имале и времето покажа дека е така. Многу ми е жал што кариерата негова потреа толку кратко, што не е веќе меѓу нас, меѓутоа мислам дека ќе блеска, ќе свети и во времињата што доаѓаат. Тоа беше преубаво искуство. Очекор што ме денеја, да можам бар да те прегрнам, да не се сеќавам на студој есенски, оние патила, што токму нас не следеја. А мој игри без граници, уморна приказна, скинати страници, празни неиспишани. Една година пред тоа, со Игор Джамбазов, се случи средба. Ние се знаеме од градот, меѓутоа никогаш не сме соработували. Едноставно, освен како актер, не знаев дека е и музичар. Спонтано направивме една песна што до ден денес со задоволство изведуваме на концерти да се жив и здрав. И Игор вика, па ја и ти ако вака лесно креираме, па што чекаме? И на вистина за многу брзо време го направивме албумот Ова не е блуз. Негови текстови, мои песни, мои аранжмани, негова музика, значи сето тоа беше една изморена соработка. Го снимивме албумот, тој се влюби во блузот и демек... Јас му бев инструктор или учител по блуз, па ме нарече Гуру Харе. И од тогаш ми е и прекарот Гуру Харе. Come on, tell me the news.
Ваня Лазарова е блюз. Я секогаш го кажа, за Васка Илиева е блюз. Тоа е тој сензибилитет. Блузот е многу директен, а како форма е едноставен секогаш, меѓутоа дали е гитарата на музичарот, дали е кавалот, дали е гласот на пејачот, едноставно те допира директно во срцето. Што е убаво кој блузот? Тоа што не е оптеретен од интелектуализам, значи не треба да имаш школу и факултет да го разбереш, го разбира секој едноставно. И тоа е мотите на таа музика, бидејќи е создавана од луѓе кои не биле школувани, не биле оптеретени ни со форми, ни со ноти, го правеле изворно тоа што им доаѓа од напред. И тоа е најсилното оружје, тоа го имаше и Тоше впрочем, тоа го имаат сите големи, едноставно да допрат до тебе. И е многу поразлично од ова што денес се нуди конфекциски, значи сите овие мега звезди што ги гледаме странски и што младите деца ги знаат бидејќи тоа е таква една менаџерија, тоа е таква една кампања промислена, значи од самите композитори вметнуваат хармонии кои однапред знаат дека се приемчиви за увото. Сето тоа е конфекција. Значи брзо се слуша, брзо се џвака и брзо се заборава. И ако направите споредба меѓу во последниве 10 години хитовите, ќе ги најдете истите 4 акорди на сите песни, свртени вака или онака. Најголем успех во мојот живот станав пријател свој. Верувајте си во себе, открите што е тоа што на вистина ве исполнува, кои сте вие и настапете така, нема да погрешите. Бумерангот ми се врати многу поубаво од колку што можев да сонувам. Значи, на оваа возраст, после се, мислам дека сум многу посреќен од колку што бев на 20 и нешто. Тогаш имав многу дилеми, многу прашања, сега веќе ми се повеќето одговорени. Уживам во секој еден момент од животот. Добро го знам. Продолжувам сам. Јас сум неумерен професионалец, креативец во мојата професија. Во театар сум испициент, навечер диджеј, а денски правам бонсаи дрца. Често ме прашуваат што значи работата испициент. Првото нешто што го кажувам и го преведувам односно на англиски е stage manager. Мило ми е што си тука, ама некако не. Испициентот е десната рака на режисерот. Јас сум од првиот ден од кога започнува да се прави представата до последниот ден до премиерата на представата. Се грижам за тоа да на режисерот му се обезбеди све што му треба, актерите да дојдат на време на проба и сите проби да се одвиваат беспрекорно. Јас сум на секоја проба присутен се до премиерата. Од кога режисерот ќе ми ја остави представата, јас се грижам таа представа да се одвива однака како што режисерот ја оставил. Имам главна комуникација меѓу режисерот, директорот, техничарите, актерите и сите останати членови во театарот. Мојата работа е кога ќе представата да се одвива беспрекорно и било каков проблем кога ќе се деси во текот на представата да најдам најбрзо решение за тоа публиката да не го види и
представата да се завърши еднага, како што режисерот ја оставил. Ова е мојата работна позиција, така што седам, од тука давам главна комуникација и инструкции за останатиот дел од техничарите и актерите да ме слушаат. Од тука ги повикувам актерите, тука давам знаци која промена кога да се одвива. Исто така комуницирам со Тони Светло за во правилен момент да га направат правилна промена. Најинтересните работи се случуваат позади сцена и пред представа, односно кога актерите веќе се влезени во ликот што треба да го играат и кога се однесуваат како друг карактер. И сите тие смешки што се случуваат позади сцената се незаменливи, затоа што се има позитивна енергија, убава енергија, се смееме, весело е и тоа е незаменливо во театарската работа. Колекционер сум на музика уште од времето кога се снимаа касети, кога ги замолувавме диджеите на радио да не зборуваат ништо додека трае песната, за да може да ја снимиме без никаква реклама. И така продолжив со собирање на музика низ целиот мој живот, се додека не одлучив, додека не завршив средна школа, си ги земав цедињата и отидов на Крит да си барам работа, да си направам кукичка. И имав среќа да си најдам работа како диджеј, оној што и што го барав. Таму останав 7 години, пуштав музика во Нокин клуб, ретро Нокин клуб. Музиката што ја пуштав беше 70s, 90s, джез музика, свинг музика. И така, кога се вратив тука, поактивно продолжив да се бавам со музика. Бонсаито ми е хоби уште од рана возраст. Со него се занимавам со години. Тоа е процес кај што цело време се учи, унапредува и креира бонсаи. Додека беше короната, додека не затворија и со музика и со театар, малку повеќе време посветив на тоа и го отворив првиот бонсаи центар за бонсаи дрца. Оно што ги спојува сите овие три работи се позитивната енергија и креативноста. Оно што мене ми се врати како бумеранг е дефинитивно позитивната енергија што ме обкружува и тоа е незаменливо нешто во мојот живот.